10. август 2021 година, почитувани гледачи, во продолжение на нашата програма емитуваме вести. Во ова издание на вестите информираме за лошата состојба во лозарството поради долгиот сушен период, пресушена реката Лудамара. Исто така информираме за зголемениот интерес за вакцинирање во земјава, но и за активните пожари кои што ги има во државата. Останете со ова издание на вестите на КТВ. Долгиот сушен период катастрофално се одразува врз хидролошката состојба. Нема вода за наводнување, а нема вода ниту во реката Лудамара. Таа во горниот дел на селото Ваташа е целосно пресушена. Нема доволно вода. Ова е кусиот одговор од водостопанство подружница Тиквешка Вадарци на нашето прашање. Зошто нема вода во каналската мрежа за наводнување и во реката Лудамара? Директорот на подружница Тиквеш, Ангелчо Димитров, денеска на нашето прашање одговори дека не е во прашање никаков дефект, а ги демантира и шпекулациите дека водата се користи за наводнување на нечии земјоделски површини. Тој нагласи дека едноставно издашноста на изворите била далеку под потребното ниво и доколку се пушти вода за наводнување или во коритото на Лудамара, во тој случај ќе немало вода за пиење. Граѓаните веќе подолг период реагираат дека од коритото на Лудамара се шири неподнослива смрдеја, бидејќи не протекува вода или таа што тече е со незначителен капацитет. Деновиве водата од коритото целосно ја снема, особено над последниот мост во Ваташа и Моклиште, а во долниот дел од течението има еден тон жабуњак, од каде се шири неподнослива миризба. Лудамара е пресушена река, а прашањето од граѓаните е каде е водата. Континуирано реагираат и земјоделските производители. Се жалат дека годинава родот е драстично намален поради тоа што немаат вода за наводнување, а поради тоа ќе претрпат и огромни штети. По своите карактеристики, хидромелиоративниот систем Тиквеш е еден од најголемите и најзначајни системи во земјава. Неговата проектирана бруто површина за наводнување била 17.760 хектари, а вкупната бруто можна наводнувана површина 13.258 хектари. Овој систем е изведен во периодот од 1969 до 1971 година, а во функција е ставен при крајот на далечната 1971 година. Од можната бруто површина за наводнување во просек годишно се наводнуваат од 5000 до 8000 хектари, а по исклучок во годините кога заради екстремните ниски температури и тоталното измрзнување на доминантната така наречена монокултура, интензивни лозови насади, вкупните наводнувани површини во хидромелиоративниот систем Тиквеш на годишно ниво биле помали и сведени под 5000 хектари. Општ, заеднички и генерален е заклучокот дека од вкупните наводнувани површини 75 до 85% се лозови и овошни насади. Но годинава, поради екстремно сушниот период и лошата хидролошка состојба, овој податок е далеку од реален, бидејќи многу е мал делот на наводнувани површини. Недостигот на вода за наводнување лошо ќе се одрази на годинашната реколта на грозје, засега на трпезното, а така ќе биде најверојатно и со винското грозје, велат агрономите од Тиквешијата. Ова оценка можевме ние да согледаме правејќи интерна анализа за состојбата со вода за наводнување и одразот на високите температури на родот годинава. Ако во една оценка во месец јули годинава родот на грозјето се оценуваше дека ќе биде околу 70 милиони килограми, со високите температури кои најчесто се движат од 38 до 42 степени, овие прогнози ќе паднат во вода. А вода во Тиквешијата нема. За пиење за сега има и добро е што е така, но за наводнување се помалку и најчесто ја нема. Тоа денеска не беше потврдено и од компетентните. Во таква ситуација страдаат најмногу земјоделските култури. Да подсетиме само дека пролетните мразеви го обра родот на праските и кајсиите, а овие температури, иако се не јавуваше добра реколта, го обра годинашниот фрут на грозјето во Тиквешијата. Во Кавковец, наш најголем откупувач на грозје, заедно со Пеца Комерц, каде утринава се обративме, била дека сме далеко од родот од минатата година и пред тоа. Грозје речи си да нема. Утринава немаше ниту една земјоделец, а овде се откупува во Викторија, Кардинал и Стражински. Лозарите не им остане речите ништо од
годинашниот фронт на грозје како последица на превисоките температури. Грозјето кое и се роди, се шмркна сега со овие ниски, односно високи температури. На некој лозија каде што има вода, како во Аде, Гоце, Делчев, Тикве, трапезните сорти се наводнуваат. Нам ни беше чудно, меѓу тоа агрономите ни објаснија, за да не се исушат и веднаш се берат. Висинска катастрофа во Тиквешијата, во лозарството за ова 2021 година, како последица на високите температури. Очекуваниот оптимизам, па и релативно постабилните цени, сега се во втор план. Лозарите остана без квалитетен род, а тоа ќе има одраз и на наредната реколта, велатие. Ако времето вака потрае, а се најавува, истовремено суви ке останат и каналите за наводнување во Тиквешијата, каде се сконцентрирани на големите површини под лозија, нема да има ниту винско грозје за откуп кое сега е во фаза на зрејање. Иако владееше скриен оптимизам за цена од 13 или 15 денари за килограм, сега главната поента кај лозарите е ке остане или нешто за берба. Ова би била најлошата варијанта за лозарите, ке нема да остане ниту за варење на ракија. 7 нови случаи позитивни на COVID-19 се регистрирани во последните 24 часа во Кавадарци. Активни се вкупно 25 случаи. Во последните 24 часа се направени 5809 тестирања, а регистрирани се 518 нови случаи на COVID-19, 179 најмногу во Скопје, 96 во Тетово, потоа следува Гостивар со 65, 35 Куманово, 29 Кичево. Потоа следуваат другите градови Охрид и Струмица по 11, Дебар 10, Велес 6 и еден во Демиркапија. Регистрирани се 31 оздравен пациент, а пријавени се 4 починати лица, од кои 2 во Скопје на 71 и 88 годишна возраст, по еден од Тетово и Дебар, починати во болнички услови. Зголемен интерес од за вакцинација, информираат од Министерството за здравство. Вчера се аплицирани 17679 вакцини. Во текот на вчерашниот ден е забележан значително зголемен интерес за вакцинација помеѓу граѓаните, информираат од Министерството за здравство и додаваат дека вакцинацијата се одвива непречено на сите пунктови низ државата, а во тек е и теренска вакцинација. На вакциналните пунктови во државата и на терен, заклучно со вчера, вакцинирани се вкупно 543.597 граѓани. Прва доза вакцина вчера примиле 8.030 граѓани, а вкупно се вакцинирале 17.679 граѓани. Во државата вкупно се аплицирани 982.645 дози вакцини, а ревакцинирани се 439.048 граѓани. Со последните бројки, 66% од населението над 70 години имаат примено барем една доза вакцина, 63% од населението над 65 години е вакцинирано со барем една доза вакцина, 59% од населението над 60 години е вакцинирано со барем една доза и со барем една доза е вакцинирано населението над 50 години во износ од 48%. Граѓаните без закажан термин се вакцинираат во постоечките вакцинални пунктови низ државата. Процесот на теренска вакцинација се одвива на територијата на цела држава со ротации на медицински екипи во секое село, рурално населено место и населба. Сајтот vakcinacija.mk е отворен за закажување на термини за вакцинација на децата. Вакцините се безбедни, ефикасни и се единствениот начин да се победи пандемијата. Само со комплетна вакцинација се спречува тешка форма на болеста, се намалува шансата од заболување, како и смртен исход од истата, велат од Министерството за здравство. Утре Советот на Општина Кавадарци ќе одржи редовната 59-та седница. Повеќе програми, решенија и одлуки се на дневен ред на 59-та редовна седница, која Кавадаречкиот совет ќе ја одржи утре со почеток од 12 часот. Советниците ќе го разгледуваат кварталниот извештај за извршување на буџетот во вториот квартал и програмата за стопанско-туристичката манифестација Тиквешки гроздобер. На дневен ред е и одлуката за усвојување на елаборатот за проценка на материјална штета од природната непогода Голомразица, што го зафати подрачјето на Општина Кавадарци на 8, 9 и 10 април годинава.
ќе се разрешуваат и именуваат представници на општината во училишните одбори на трите средни училишта, а ќе се одлучува и по измените и дополнувањата на правилникот за систематизација на работните места во јавното предпријатие Комуналец. Советот ќе го разгледува извештајот за работењето на јавното предпријатие Паркинг за период од 1 јануари до 30 јуни годинава и годишните програми и извештај за самоевалуација на основните училишта, како и годишниот план за вработување на јавната општинска установа Музеј за регион Тиквеш Кавадарци за следната година. Од Центарот за управување со кризи информираат за активните пожари во земјава. Како активен се води, иако е делумно под контрола, меѓутоа се уште активен е пожарот во село Будинарци, Беровско. Од утринава таму действуваат хеликоптер на армијата, представници од Дирекцијата за заштита и спасување, представници од Министерството за внатрешни работи, локално население, представници од меѓународните сили, како што каже колегата, од Република Словенија, Република Австрија, Република Бугарија. Друг активен пожар кој го имаме во моментот е пожарот во Сарај, село Раович, Буковиќ, Лескарци, кој е делумно под контрола, меѓутоа се уште активен на терен. Од ловиштето Јасен известуваат дека има 24 часовно дежурство во делот на планината према ловиштето Јасен. Во моментот пожарот е тивок, нема опасност да се прошири према ловиштето. Се гледа чат само кон селото Раович, каде гори мешана шума и на многу недостапен терен. На лице место, значи таму действуваат противпожарната бригада на град Скопје со своји пожарникари, една цистерна од општина Сарај, представници од Дирекцијата за заштита и спасување, Шумското стопанство Караджица од Скопје, представници од армијата, а во текот и сега во моментот действува таму авионот на Романското воено воздухоплоство Спартан. Пожарот во Петровец, село Дивље, место викано Крушје, е делумно ставен под контрола, нема опасност за проширување кон селото и загрозување на местното население. Интервенираат представници од противпожарната бригада од Скопје, Шумското стопанство Караджица и дел од местното население. Таму имаме предпадници на армијата 20 и 10 лица од Шумско стопанство Караджица. Пожарот во Прилеп, Топлица, Ракле, Никодин, значи е приземен, но се уште го водиме како активен пожар. Во текот на денот е планирано да се изврши налет од авионот, меѓутоа се уште тој действува, како што кажав, на потегот во село Саре. Пожарот во Чашка, село Војница, утрово е целосно, значи изгаснат. Пожарот во село Радловци, Нов Истевник, го водиме како локализиран и се надеваме дека во текот на денешниот ден тој целосно ќе биде изгаснат. На терен имаме представници од армијата и противпожарни бригади, ја следат ситуацијата да не дојде, значи, до повторно разгорување. Меѓутоа, тој пожар веќе на потекот кон Истевник, село Радловци, го водиме како локализиран. 1500 припадници на армијата се вклучени во гасењето на пожари од земја и воздух. Ангажирани беа и се уште се, сите капацитети на армијата, човечкиот потенцијал и нашите воздухоплови, за кои во ниту еден момент практично немаше простор за одмор. Ангажирани се пешадиски единици од командата за операции, по-конкретно првата бригада, специјалните сили и целосно беа ангажирани припадниците и воздухопловите на воздухопловниот винг. Буквално сите капацитети заедно со логистиката кои имаат знаење и умење да се справуваат со огнените стихи. И полковникот Пеовски е апсолутно во право. Ова што денеска се случува започна многу порано, уште од крајот на јуни. И без многу врева, без многу дискусии, без многу најави, особено припадниците на воздухопловниот винг учествуваа на повеќе локации за да спречат да се разгори огнот.
Ова утро сите вие добивте сообщение од Министерството за одбрана дека 1500 припадници се ангажирани. Денеска чувте 1614. Тоа е затоа што оваа бројка постојано се менува и оваа бројка постојано изминативе денови растеше. Над 1000 припадници на армијата секојдневно се во фаза на приправност. Како што во Прилепско имавме еден дел од војниците присутни на терен, а еден дел во касарна, за да можат да прискокнат во помош ако е тоа потребно, таквата ситуација ќе ја видите во речиси секоја касарна и во речиси сите единици на армијата. Во просек дневно помеѓу 250 до 400 војници со целосна опрема, механизација и летала беа ставени на располагање на цивилните институции за да помогнат. И практично ова е најголемата бројка на човечка сила која што се вклучи во гасењето на пожари. Динамиката на прелетите на воздухопловите за кои говореше командантот беше исто така буквално на граница на возможното. Повеќе од 80 прелети со над 650 тони исфрлена вода. Безпоштедно, без резерви, без калкулации, армијата излезе и за своите граѓани и за својата држава. Јас сакам да кажам овдека пред вас дека на вистина ми беше чест што можев и директно на голем дел од припадниците на армијата да им се заблагодарам за овој нивен голем ангажман и ризиците со кои што се соочуваа и на земја и особено на воздух. Ги посетив нашите војници и офицери и во Старонагоричане и во Беровско-Пехчевскиот регион и во Прилеп и во Штип. Денес имав прилика да поразговарам со голем дел, најголем дел од припадниците на воздухопловниот винг и сакам да ви кажам дека во право се кога велат дека не сакаат да се фалат. Ама мислам дека сите заслужуваат највисоки оценки и пофалби, дека тоа што го сработија беше навистина херојство. Ниту еден од нив не постави прашање, ниту еден не се скри, ниту еден не замина во најтешкото, туку сите беа присутни и тоа беа присутни навистина постојано. Со неколкумината офицери кои денеска ги гледате пред вас, се слушав, речиси, секое утро од 6 наутро до полноќ. Тие беа на работа. И тие беа на работа, бидејќи нивните војници и старешини беа на работа. И мислам дека во вакви моменти, јас како министер за одбрана чувствувам потреба на сите нив да им се заблагодарам и да кажам дека ниту јас, ниту оваа држава, тоа нема да го заборави. Како и другите држави во нашето соседство, па и други држави на европскиот континент кои деновиве се борат со уште потешки огнени стихии и Северна Македонија немаше да може се во ова да го сработи, да беше сосем сама. И тоа е вредноста на добрососедството, тоа е особено вредноста на сојузништвото. Можев да побарам и лична помош од моите колеги министерот за одбрана на Словенија, министерот за одбрана на Романија, и заради нашето членство во НАТО. Заради контактите кои веќе како членки сојузници ги имаме секојдневно, постојано. И во вакви моменти, мислам дека сите дополнително разбираме колку е важно тоа сојузништво и колку е важно да бидете дел од тој клуб. Сончево со мала до умерена локална облачност. Попладне ќе има зголемување на облачноста, проследено со локален пороен дошт, грмежи и засилен ветер. Ќе има услови за изолирана појава на град. Максималната температура ќе се намали за 3 до 5 степени. УВ индексот ќе биде 7. Во четврток сончево и топло, температура до 37 степени. Тоа беа содржините. Благодарам за вниманието и довербата. Имајте секое добро со програмата на вашата КТВ телевизија. До гледање.